Maja si stanala zavisna od Facebook. Колку време од денот поминуваш на Facebook и нели можеш со твоите пријатели да се сретнеш на едно класично кафе? Значи, времето што го минувам на Facebook не ме спречува. Комуницирам со пријателите и интерперсонално, меѓутоа Facebook ми дава можности кои што се ненадминати досега. Значи, тоа е една многу моќна социјална мрежа за комуникација. Тука јас имам 442 пријатели. Со еден само еден клик можам да ги информирам за што сакам. Значи, замисли кога би требало телефонски да ги известувам 442 пријатели, колку време би ме трошило и колку би ме чинело тоа. А ова ќе ме троши, кошта, речиси, 0 денари. Значи, мене ми е незамисливо да не постои денес Facebook и професионално многу ми користи во она што го работам, за комуникација со колегите, за комуникација со новинарите. И мислам дека денес, ако те нема на Facebook, ако немаш профил, како да те нема во реалноста. Тебе те има ли, Игор, на Facebook? Ме има и на Facebook, ама ме има и во реалноста. Значи, јас не сум до тој степен зависен за да станам отуѓен како што многу мина го прават. Постојано да се кисне на интернет, на различните социјални алатки од типот на Facebook, од типот на Skype, MySpace и слично, а при тоа да се заборави блискиот контакт со соговорникот, со оние луѓе, например, кои што сум имал прилика да седам, а често користат ваков тип на алатки, едноставно луѓе тие не знаат да се насмејат во живо ако го немаат смајлито со себе, или сите оние други. Статистика да покажува дека секој во просек 19 минути секој член на Facebook троши на Facebook, ги минува на пред компјутер. Меѓутоа, тоа е сепак индивидуално прашање. Дали вие ке се отуѓите од меѓучовечката комуникација е прашање кое зависи од тебе, исклучува ако ти си склон кон тоа. Да, тоа нас возрастните, но што се исклучува кон оние помладите луѓе, особено основците кои постојано се на интернет. Значи различен тип на игри кои се врзани со тероризам, со полиција, со насилство, а да не спорам и за овие социјални мрежи, кои што децата едноставно не знаат да играат жамли, не знаат да играат фудбал, не знаат да играат девојчината ластик. Зошто? Затоа што постојано се наки пред компјутерот и го користат овој тип на комуникација. Жално е ако не ги поминат тие фази од детството, од Бога дадено, да може би ќе звучам конзервативно. Колку и да звучи тоа носталгично и романтично твоето, сепак Facebook е логичен крик на 21 век и на времето во кој што живееме. Значи, тие деца наоѓаат начин како да играат на интернет. Значи, статистиката покажува, но следно испитување покажува дека современи, денес, не генерацијата која што ја нарекуваме, е со 20 сати поминати на интернет супериорна во однос на нивните татковци за кои што иновација беше телевизијата. Да, но тие ќе станат само работчиња, ништо повеќе нема да биде од нив. Каде он е близок контакт, затоа што не целата работа нам ни се сведува на интернет. Ние треба да одиме и по состаноци, особено во нашата професија, така да се избрифираме со некој соговорник и во други професии. Како тие деца понатаму ќе се развиваат во одреден област, дали ќе станат новинари, дали ќе станат менаџери, ќе станат, не знам, маркетинг директори. Како да ги рационализираме трошоците и времето, а не... Добро. Очигледно дека современите интернет алатки за социализација се нашата вечерашна тема. Се гледаме во студиото на Зебра со сите аргументи. Нашата тема се интернет мрежите за социализација. Моите вечерашни гости се Венко Андоновски, писател и професор на филолошкиот факултет, и Филип Петровски, директор на градската библиотека Браќа Миладиновци, еден од најпознатите блогери во македонската блок сцена, така да кажам. Добро вечер за вас, добро дојдовте. Професоре, ви има ли вас на Facebook? Најпрво добро ве најдов. Ме нема на Facebook, но сум добро упатен во тие работи. Па ме нема затоа што припаѓам на она генерација која со задоцнување ги прима сите работи, што не значи дека не знам да работам, и што не значи дека може би не знам подобро да работам од другите. Ме нема затоа што имам една внатрешна определба, своја животна филозофија, која гласи, а од прилогот слушнав и тоа ме поттикна, дека човек не може да има повеќе пријатели од што има прсти на раците. Моето животно искуство ме учи дека не може вистински пријател да биде нешто многубројно, а од прилогот слушнав дека, ет, таму се стекнуваат многу пријатели, а подоцна слушнав по една реченица која го демантираше тоа пријатели и која рече јас не би можела, Маја рече, така? Да. Рече, јас не би можела да контактирам со нив ни професионално ако ги немам тие контакти, што значи дека јас мислам дека тука се меша една работа. Едно е контакт заради известна инструментализација и потреба, а друго е пријателство.
Така што тоа е причината што ме нема на Facebook. Јас ги гледам во живо моите пријатели. Знаете ли дека има група која се вика Венко Андоновски и која ја сочинуваат вашите обожаватели на Facebook? Слушнав за тоа, знам, но не знам, мислам, зошто јас би морал да... Не сте дирнале да видите како тоа изгледа и кои се луѓе кои што ви се воодушевуваат? Не. Знаете што јас би кажав? Јас имам прво многу малку пријатели. Ги делам, значи делам пријатели од сите други типови контакти. Имате вие потреба, имате обожаватели, имате соработници, имате, но вистински пријатели, ја не гледам дека тоа треба да се наречи пријателство. Тоа е убав начин на да не се разбереме погрешно. Не сум јас против тоа, но јас немам таква потреба едноставно. И не ја сваќам оваа емисија со драгиот пријател Филип како, да речеме, судир меѓу Валтер Бенджамин и Теодор Адорно, едниот за електронските комуникации, другиот против. Туку напротив, сакам да поразговараме, да ви кажам што јас мислам за таа работа, да чуеме што Филип мисли, па да видиме. Вистина да секојаше некаде... Така е, се согласам со вас. Господине Петровски, колку вие имате пријатели на Фейсбук? 4800. Со колку од нив сте во контакт секојдневно? Па статистички не премерувам, меѓутоа добар дел од нив, видете што Facebook практично е една паметна платформа која што ги забележува вашите интереси и ви ги сервира контактите кои што претходно сте ги истражувале. Значи ако сте проверили некои луѓе што прават во минатото, најверојатно во кога повторно се вклучувате, он ви дава можност да проверите дали нешто во меѓувреме направиле. Значи, кој да ви интересира, можете да следите што во меѓувреме направил на Facebook. И практично тоа е една алатка, чиста алатка за социализација, меѓутоа може да има и друга позадина. Може да биде и алатка за собирање на информации за луѓето, кои што доброволно кажуваат се за себе. Значи, има повеќе аспекти кои што може да се анализираат. Јас кога Игор ми се јави да учествувам емисијата, што не радо го прифатив, бидејќи малку сум уморен од телевизиски емисии. Вашата реакција беше, мене не ми треба телевизија, јас го имам Facebook. Па да, не само Facebook. Исти ли е импактот што го имате меѓу вашите пријатели на Facebook? Па знаете што? Успоредба со оној на телевизијата. Зависи што човек сака. Ако сакам контакт, ако сакам таргет, социализација и ако сакам да кажам нешто, доволно ми е на интернет да го кажам. Порано немаше алтернатива на телевизијата и мораше некаква порака или било каков став да се изрази на телевизија. Сега не сакам на телевизија. Едноставно, трагите се оставаат на интернет, дали на блог, дали на текст објавен во вестник, па потоа во електронска форма запишен.